Процесот на вакцинација ќе добие на темпо и интензитет, бидејќи до крајот на неделава ќе пристигнат 600.000 дози вакцини, најави министерот за здравство Венко Филипче. Првата пратка на вакцини ќе пристигне утре, околу 100.000 дози од производителот Pfizer, а ќе бидат доставени преку COVAX механизмот. Во недела попладне пак на Скопскиот аеродром ќе слетаат два авиона, а во секој од нив ќе има по 250.000 дози вакцини од кинескиот производител Sinovac. Веќе е направен план за складирање на две места во здравствениот дом поликлиниката Јане Сандански и на Институтот за судска медицина, каде што има доволно голем капацитет во ладните соби да се сместат тие вакцини непосредно после добивањето на дозволата за пуштање на сериите во промет, верувам дека ќе биде понеделник или вторник, ќе се дистрибуираат широм држава. Од здравство соопштија дека имаат доволно фрижидери за чување на вакцините Pfizer и дека тие ќе бидат дистрибуирани во поголем дел од државата и во сите големи вакцинални пунктови. Според официјалните податоци на Министерството за здравство, вчера се вакцинирале 6478 граѓани, од кои што 3712 ја примиле првата доза. Вакцинацијата се одвива со вакцините на Pfizer, AstraZeneca и Sinovac, додека во процесот на ревакцинација се користат вакцините на Sinopharm, Pfizer и AstraZeneca. До сега се аплицирани речиси половина милион дози вакцини. Заклучно со вчера пак вакцинирани се 285.957 граѓани, од кои 208.000 ја примиле и втората доза. Здравствените власти најавија дека околу 180.000 граѓани кои се пријавиле за вакцинација, а не добиле термин, ќе бидат вакцинирани во следните 20 дена. Министерот Филиче пак соопшти дека приоритет во процесот на вакцинација во следниот период ќе биде наставничкиот и техничкиот кадар во училиштата и гимназиите, околу 20.000 лица. Истовремено, за да може да биде што побезбеден стартот на идната учебна година, привршува изготвувањето на протоколите, кои предвидуваат сите ученици да присуствуваат на настава со физичка одделеност и немешање, како и мерки за дезинфекција и проветрување.